Општина Виница со нов ребаланс на буџетот ќе го крати за 7,85% или за 21 милион денари. Кусокот е кај капиталните приходи кои се намалуваат за 5,5 милиони денари или за 41,24%, тоест приходите од продажбата на неизградено градежно земиште во собственост на Република Македонија. Се кратат и денучните приходи за 8,64% или за 4 милиони денари кај данокот на промет на недвижности и за 1 милион 800.000 денари кај надоместокот за уредување на градежно земиште. Намалување има кај приходите од самофинансирачки активности, како и кај наменските дотации. Причините за ребалансот на буџетот беа разгледани на денешната седница на Комисијата за финансирање буџет и локален економски развој. Одлуката за ребаланс ја подржаа тројца од четворица присутни советници. Денес Комисијата го разгледа и кварталниот извештај заклучно со месец септември 2014, според кој приходите на основниот буџет се остварени во износ од 183.429.000 денари или 59,85% од вкупно планираните. Приходите на основниот буџет се остварени во износ од 51.931.000 денари или 46,27%. Даночните приходи се остварени со 41,32%. Вкупните расходи на буџетот се остварени во износ од 180 милиони денари или 58,78% во однос на планираните. Комисијата за финансирање буџет и локален економски развој денес го разгледа извештајот за доспеани ненамирани обврски заклучен со 30 септември, според кој вкупните обврски на општина Виница се 41 милион 14 илјади денари. Согласно владината одлука за зголемување на вредноста на бодот на државните службеници, зголемувањето на платите на државната администрација нема да биде за 5%, туку за 4%. Комисијата ја подржа оваа одлука со забелешка за задоцното исплаќање на советничките паушали. Одлуката за зголемување на платите треба да важи од октомври. На дневен ред на Комисијата за финансирање буџет и локален економски развој беше и планот за програми за развој за 2015, во кој влегуваат две развојни програми. Изградба на улици во вредност од 10 милиони денари или поточно планирано е изградба на ново проектираните улици 2009 и 2010, кои на последната седница беа именувани како улицата Борис Трајковски и улицата Крсте Петков Мисирков. Во овој развоен план е и локалниот пат Виница Јакимово, чија реализација е во тек. Втората развојна програма се однесува на изградба на филтер станица во село Трсино, чија вредност е 7 милиони денари. Инаку комисијата денес го разгледа и усвои извештајот за финансиското работење на комуналното предпријатие Солидарност за првата половина од 2014.